Добро утро, почитувани. Добро дојдовте во уште едно издание на отворената утринска програма на телевизија Нова, наречена Информација, точна и навремена, или ИТН. За почеток ќе ви кажам само кои се темите за кои што ќе зборуваме денеска, ова утро. Овој петок се обележува најголемиот светски шопинг празник Black Friday, кој веќе прераснува во традиција и на нашиот пазар. Ако ви е познат овој празник, сигурно сте слушнали за вртоглавите попусти, кои се задолжително проследени со турканици и борба. Па затоа прашуваме, попусти, колку се тие вистински кај нас? Постои ли кај македонците навика за купување на попуст? А како стојат бројките околу купувањето и онлайн? Колку се македонците спремни за да купат нешто без да го видат или пробаат? Податоците велат дека околу 27% од населението во моментот се потенцијални онлайн потрошувачи, додека максималниот пазар се проектира меѓу 550 и 600 илјади луѓе, зборуваме за македонскиот пазар. Ова ќе биде и една од темите за дилема во новото издание на ИТН, или Информација, точна и навремена. Наши гости ќе бидат Љупка Наумовска, PR менаџер, и Нина Ангеловска, собственичка на водичкиот сајт за групни попусти и воедно лидер во и-трговијата Grouper.mk. Дојдете на необична родинденска забава, дознајте повеќе за веслањето на даска. Ке ви речат од клубот Акватера. Што е тоа стоечко веслање? Од каде потекнува овој спорт? На сите овие прашања одговор ќе ни дадат Зоран Станковски и Кристијан Никодиновски. Во ова издание на отворената утринска програма на телевизија Нова, Информација, точна и навремена, зборуваме и за денешниот светски ден за борба против насилството во семејството, или семејното насилство. Како сакате, од отворена порта ќе бидат наши гости, ќе зборуваме и на оваа тема. Што овие години, нели откако пустој, станува на вистина атрактивен. Станува збор за веслање на даска или стоечко веслање. Во право е исто, тука имаме и даската, го имаме и веслото, а имаме и двајца соговорници кои што се оние кои што го донеле овој спорт во Македонија. Добро утро за Зоран Станковски, добро утро за Кристијан сте или Христијан? Кристијан. Кристијан, така, Никодиновски. Добро утро и добро ни дојдовте во телевизија Нова. И сега кажете ми, Зоран, вие сте виновникот во наводи кој што го донел овој спорт во Македонија? Па така некако. Така некако му доаѓа. Да. Сосема случајно испадна работата, да, пред некои 4 до 5 години почнав да се занимавам со едрење. Добро. Но бидејќи ветер немаше толку долно секој пат кога сакавме да излеземе, ние сите сакаме да излеземе на вода, но, кога сакате. Кога јубаво така, време, да. Е, така сега нема секој пат ветер. Почнавме на таа даска па и да си весламе, пошто џабе ни стоеше на плажа, и после видовме дека тоа светот у ствари од многу подамна развиено, веќе е спорт кој што е афирмиран, кој што се има надпревари, и полека-полека се преориентиравме и веќе сме 3 години официјално и првиот и единствен клуб во Македонија Акватера, за стоечко веслање, Акватера, да. Да. Славите 3 години. Да, утре. Утре. Така, так. Да. И не поканувате сите на една необична, како велите, родинденска забава. Да, но пред да откриеме детали за и околу таа забава, како па Кристијан беше навлечен на овој спорт? Или што е поинако? Кој беше спортот кој што, веројатно, си го практикувал пред ова? Така, значи, јас пред да почнам со веслање, практикував повеќе спортови рекреативно, како што се велосипедизам и пливање. Почнав уште од самиот почеток, дури со едрењето заедно со, со Зоран, почнавме да едриме и некако постепено се преориентиравме на веслањето и тоа го земавме како по-професионално, така што и малку се распределивме тука, јас сум мојот авантуристички дух и повеќе по натпреварите, додека он рекреативниот и обуките, така што решивме и правно формално да го формираме овој клуб и нормално да почнеме да го развиваме спортот на цело едно национално ниво. Така е, да. И сега, колку има заинтересирани? Требаше ли време да им кажете на луѓето што е ова? Заради тоа што од оние информации кои што нели ги најдов дека спортов потекнува од Хаваи, оттаму тргнува работата, но дека на вистина од 2005 особено станува многу актуелен ширум светот, и вели дури можеби и не постои човек кој што не застанал барем еднаш, нели, да се обиде да весла на стоечки, така, на оваа даска. Како? Требаше ли многу време за да им кажете на луѓето, е интересно е ова, има убавини во него, па дај, обидете се?
Се уште треба време, јас ти кажам, затоа што многу луѓе што не знаат и дека веслаат, не гледат, не следат на Facebook, на Instagram, или на социјалните мрежи. Благодарени на нив сега веќе секој знае што каде има и кој што прави. И многу пати пријатели и другари ќе видат, еј, бевте да веслате што како супер линија, викам, ајде, дојдете, пробајте, знаете, некако кај нас се уште не голем број на луѓе се одлучуваат, е, ово е супер, јас сакам да го пробам, ама сите останува до тука, јас сакам да пробам. Ако ќе имам можност или опција, некако, или немам време, па некој пат се вадиме на финанси, но, како да кажам, реалноста не е баш таква. Има простор, особено кај нас, Македонија има прекрасни значи, места, водени површини кои што може да се користат. Така да може би да кажам едно од спортовите кои што во иднини или активности може да биде како што е сега велосипедизмот или нели рекреативното возење, така и да биде и веслањето на даска. Добро. Има простор да се пробува. Е, на пример, застануваш на даскава, така? И тоа е нешто меѓу сурфање, кајак, нешто измеѓу сите овие спортови како што гледавме, се весла, да. Додека се стои. Треба да држиш рамнотежа, што треба си да имаш како талент? Да, видите, предиспозиции. Како активност и рекреативна и професионална е, да кажам, не многу не секојдневно е многу убаво чувство затоа што си само ти, водата и мир и убавина околу тебе, значи чиста околина, простор и многу е интересно што додека стоите и додека веслате не приметувате дека вие многу работите, како да кажам, телото си работи, само работи, така да правите фитнес, а не ни приметувате дека вежбате. А уживате. А уживате воедно. И така да јас првите неколку пати од кога почнав да веслам, после осекам све ме болеа додека веслаш, како не, додека се навикне телото, да. И после тоа гледаш дека у ствари ти цело време уживаш, а не ни приметуваш дека правиш физичка активност која е добра за држењето. Јас од така бидејќи со спорт се занимавам подолги години, имав и некои повреди кои што нели со грбот имав проблем, па луѓе викаат, јас од кога почнав да веслам, ми исчезна проблемот затоа што самата положба на телото, телото си работи баланс и не ти дава да стоиш никако освен идеална права положба која што е најдобра и за работниот столб и за телото, нели за мускулите. Да. Па така да го препорачувам за сите, и за оние што сакаат да останат здрави, но и за оние што имаат проблеми, веќе во светот се користи и како терапија на луѓе што имаат проблеми со грб, со кичма и така натака за да се нели, затоа што се ограничени со какви типови на вежби го прават. Бидејќи ова е нешто што ти си ја дозираш, напорот, нели условите, не е нешто што сега мораш да дигаш нели фитнес тегови, мораш толку да дигнеш или телото. Ова може буквално јас имам 3 керки, ги поздравувам, нели, и они ми се секој пат, да, секој пат ми се верни придружници кога идеме. Уште од мали нозе, од 3-4 години, ако може човек да оди, може и да стои. Значи, од кога ќе проодиш, до се одека си жив, додека можеш да одиш, можеш да се занимаваш со оваа активност. Кристијан, убаво кажа, Зоран, дека нели уживаш додека веслаш, ама не е баш такво уживање ако одиш на надпревар, така? Ги видов надпреварите, таму е се. Таму е надпревар. Надпревар е исти која секунда е важна, да. Како пак надпревари? Каде се исте била? 15-20 минути, пола сат. И повеќе тоа исто има одредена траекторија која што е однапред утврдена, која што сите надпреварувачи ја знаат и треба да се движат по таа траекторија се до самиот финиш. Бракањето до финишот, да. Хаваите е местото каде што нели е започнува. Да, започнува приказната. Знаеме уште нешто освен дека во Хаваите започнала приказната како што тие го практикуваат овој спорт. Видете, тие во тоа време ова им е начин на живот веројатно. Спорт така, во тоа време, мислам во тоа време и ден денес во Хаваи во тие нели островските земји каде што се сакале или некеле водата околу нив, тие го користеле прво излабнати дрва за да се превезат од еден остров до друг. И тоа кај нив се уште тоа се практикува. Последниве 10-15 години е подигнато на ново ниво каде што више даските на кои што весламе опремата е доведена да не кажам во толку голема совршеност, да веќе луѓето почнуваат да го взимаат како спорт само за себе, некако активност која што потребата. Или како да кажем, исто и велосипедизмот. Велосипедот бил направен за луѓето да се транспортираат од едно место до друго, за да денеска веќе прерасне во една цела индустрија која што тоа го работи. Така исто и со веслањето. Последниве години се појавиа многу производители на опрема, различни типови. Ние овде во студиото имаме една даска која што е на пумпање. Та, за 10 минути може да си ја подготвиш, ја донесеш во ранец, може буквално на велосипед да донесеш, на грб, да поидеш на блокацијата, да извеслаш, да си ја спакуваш и пак да си ја вратиш
не ти треба дури некои транспортно средство, или како што се вие тврдите так. Даски на кои што се големи, и ќе гледате димензиите се од 3 метри па нагоре. Так. Да. И сега добро, ќе напумпаш даскава. Так. Што друго ти треба? Весло ти треба. Ти треба весло. Ти треба бистарум да си тука, да. Нели? И желба да. И желба да. Да сакаш нели да излезеш. Да, како е подобро кога веслата сам или во друштво? Како вие побаво се чувствувате? Веројатно секој пат во друштво, секој, секој пат во друштво е многу да. Подобро, да. Освен нели кога се натпреваруваш, па дури се натпреваруваш сам со себе, да, не да, можеш да, секој пат се натпреваруваш со некој друг. Една од можам да кажам активностите кои што во последно време јас нели се заљубив веднаш од кога почнав и како викат многу лесно се навлекуваш сите што пробале што биле еднаш двапати со нас веќе не си членови на клубот така да ги поканувам и ги гледам ова е матка така да ова да, што го гледаме ова позади да нели тоа што да. Што беше прикажано видеото е од матка тие што веслаат со нас на шишињата едни наши пријатели од Англија, тоа е комбинација од Англија од Бразил, луѓе кои што веслаа низ Европа и промовира нели заштита на водените средини од отпад, па така да они со своја иницијатива направија даска од стари шишиња на кое што може да се весла, тоа е уште еден доказ дека финансиите не се пресудни во доколку сакаш да се занимаваш со некаква активност, дека можеш да најдеш начин. Она што е добро во стоичкото веслање е дека не ти треба не знам какви временски услови, односно се идеални сите временски услови за да излезеш и да и да веслаш, така некако нели? Ние веќе од оваа година да можам да кажам слободно од минатата, веќе нема период или температура која што не можеме да весламе мината година за нова година веславме нели иако за нова година. Да, иако температурите можат да паднат минус 2, се додека водата е во течно состојба, може да се качиш да има опрема, нели ние викавме ако може луѓе во Антарктика испод санти лед да гњурат така. И да прават, ние можеме на водата одозгоре да веславме без никаков проблем така да. Така. Една необична роденденска забава. Велите ке се случува во градскиот парк. Утре од 12, така, од 12 така, да. До 15 часот. Добро, сум научила нешто јас. Да. Да. Кажете ни со што ќе ги привличате. Велите, нели убаво време, веројатно не у вас утре убав ден. Да. Така, велат сабота ќе биде убав да. Ден. И ништо не треба освен да дојдат и да видат што е она што вие го нудите. Ке има можност да застанат, така? Така. Да видат колку можат, колку умеат тоа да го прават или и после тоа да се навлечат на спортот, така? Така, ние ќе имаме повеќе активности, така не би сакале сите тајни така? Да ги откриеме сега за да дојдат луѓето и да искусат, ќе имаме повеќе активности кои што делно ќе бидат на копно. Така што луѓето ќе можат малку и повеќе да се запознаат поблиску со целиот спорт, односно да ја видат опремата. Да се запознаат со нас, да можеме директно да им кажеме што како работиме, кои се можностите, обуките, да им помогнеме во било што и да сакат, бидејќи тоа и беше нашата првична цел заради која што го формиравме клубот. Нормално што да го... повеќе македонци да така, почнат да видат да како развиеме, изгледа тоа. Да го развиеме самиот спорт. Така што ќе има повеќе активности на копно, целото на наше знаење ќе можеме да им го презентираме. Ќе има можност да се зачленат на самиот настан. Да. Во зависност од условите доколку ни налагаат ќе се влези во вода, односно на даска во вода, не во вода целосно. Така што ги покануваме сите кои што се слободни утре да дојдат да уживаат, така што и сами кажавте ќе биде убаво времето. Да. Намерно одбравме таа локација во парк покрај вода, токму за она да го продолжиме нашиот дух, односно на кое што го набувам. Така. Колку пари ни требаат? Ни рековте може и на пластични шишиња само ако ви е духот. Ако имате отворени погледи. За да пробате дали оваа активност ви лежи, или ја сакате, ви се допаѓа, допадне, така? Не ви требаат воопшто пари. Повелете нели на некој од нашите настани, може и утре, да се надоврзам само на претходниот нели момент, да. Кристијан, како што кажа, утре ние подготивме и симулатор тренажер за луѓето што не се толку храбри да речат ај ќе застанам на даска па случајно да не паднам во вода. Ние на копно подготивме тренажер на кој ќе биде поставена даска и на што ќе се качите и ќе будете буквално ќе го имате осетот како да сте на вода, на суво, за да видите како е тоа чувство, дали може би ви се допаѓа, интересно е, не е интересно. Така да и оние што не сакаат утре да се намократ, слободно нека дојдат, нема да има никаква, значи апсолутно безбедноста не е секој пат на прво место, така да. И без разлика која старосна нели категорија да се или луѓе, од
како викаме, доколку можете да одите, повелете, дојдете и може да пробате. Ако сте проудела, да ве донесат родителите. Така, а инаку сетовите, опремите, ние веќе како поминува времето, се поголема е понудата, нели, на опремата. Половна опрема може да се најде веќе од 300-400 евра, па нагоре више професионалните, нели, како Кристијан, што се надпреорват и идат и по неколку илјадници евра, но поинтата е за да проба, човек не му треба воопшто пари, може само да дојде на некој од нашите настани, на нашата Facebook страница ние, каде што, нели, цело време ги објавуваме нашите настани, доколку не следи. Добро. Имаме промотивни веслања. Настани правете, веслање. Да речеме, не знам сега како ќе биде времето, но вилите вие и ако е водата во течна состојба, се оди веројатно на матка и на сите места каде што, не знам, каде освен матка, иве, каде се случуваат настаните, каде одите, каде вислате? Ние бидејќи сме од, нели, со локација од Скопје, затоа што тука, нели, живееме и работиме, најчесто ги користиме водените површини што ни се најблиску. Идеме на матка, на Треска езерото, кое што луѓето го подзаборавија малце во последно време, многу одамна, нели, се идеше, беше доста популарно, спортско рекреативниот центар Треска и на Велешко езеро, кое што ни се едни од трите, да кажам, тука најблиски локации. Доста безбедни, матка е малце за по-напредните веслачи, јас би кажал, затоа што таму и теренот е малце по-непристапен, малце е ладно, знаете, знае да ги фати луѓето и клаустрофобија, нагоре високо надоле длабоко, како што викаат. Да. А ти и, самна. А ти да, тука на даска и така да, а додека за почетници, првите обуки и часови ние ги нудиме и ги правиме секој пат или на езерото Треска, или на Велешко езеро, кој што не е само на, нели, 20 минути од Скопје, така да. Така е, да. Имаме услови за. Не требаше да ги тирате кирките, тие сами посакаа да застанат на даска. Ние заедно се учевме, заедно на него се учевме. Да. Добро, и како они ми се смеја првите неколку пати, јас кога се качував, затоа што во тоа време јас кога започнав на даска за едрење, кое што не е толку стабилна како вие, на кое што намената им е на веслање, па они навиваа за мене: "Браво, тато, е падна, тато, да, еде сега пати." Го нема тато, го снима. Да, еве тато, да, излезе, да. Добро. Така после некој време почна и да навиваат цела плажа, или ајде подолго издржи, еве сега нема да паднеш, почна да се кладат, ќе падне, нема да падне. Да. Значи добро изум клади. Да, како фамилиарна активност, како за друштво, секојпат е едно од нај интересните. Кога да се појавиме на плажа, сите луѓе доаѓаат, сакаат да пробаат, видат, така да ги поканувам слободно сите, и оние што до сега гледале, а рекле што знам, може не е за мене, сигурно е за нив, само нека дојат и нека пробаат. Значи тие што рекле не е за мене, за нив е гарант. За тие највише. Да, обично луѓето знаеш што сакаат тоа. А велите дека е добро искуство како тимбилдинг, терапија, да речеме, така? Го споминавте грбот, споминавте кичман или и болки, веројатно сите кои што седиме и сме пред компјутерот цело време, а тоа се 90% од луѓето кои што, нели, се на работното место. Веројатно е добра идеја. Имало ли некој искуство? Имате искуства со тимбилдинг групи? Да, до сега сме работеле неколку активности за тимбилдинг, односно обично кога кажуваме и нашата група кога идеме да весламе, и тоа секогаш е тимбилдинг. И тоа конкретно да, работиме тимбилдинг активности кои што се наменети за секој тип на групи, без разлика дали тоа се организации, дали е некоја неформална група која што се собрала, сака само да се дружи, дали се одредени, без разлика дали тоа се компании или некои си организации, мали од бил каков тип, можат слободно да не контактираат, така што ова е нешто, ние кажуваме, ново што го нудиме, кој што не може баш нонстоп да се проба, бидејќи веќе некако и пазарот ги знаеме класичните тимбилдинг активности кои што ги има. Кој што се нудат и тоа е тоа, така и каде да се обратат луѓето. Меѓутоа, ова е нешто што ќе им понуди на еден необичен начин они да имаат тимбилдинг активност, односно да се зближат меѓу себе, да функционираат како тим, да се дружат, да. Убава природа. А тоа ќе го поминат кон нешто ново, нова активност која што ќе ја пробаат. Така што дали ќе биде обука, дали ќе биде тимбилдинг активност, е нивен избор. Да. Така. Да. Ви благодарам на обајцата што одвоивте време и ова утро да ни кажете како изгледа овој спорт и да не научите нешто ново. Необичен спорт, многу атрактивен во цел свет, ги покануваме сите оние кои што веројатно не знаат како да го испланираат утрешниот ден. Од 12 до 15 часот акватера прави трет роден ден и има многу родинденски изненадувања за вас. Ништо друго не ви треба, освен да кажете не е ова за мене, така рече Зоран. Да, да. Тогаш повелете во градскиот парк. Ви благодарам уште еднаш. Одиме ние натаму, пауза за реклами, па потоа и вториот блок на најважните информации од дома и од светот. Останете на Телевизија Нова.
ова е централната тема и отвараме централната тема во отворената утринска програма на телевизија Нова, наречена информација точна и навремена или ИТН. Нема подобра информација од она дека денеска ќе има попусти секаде и дека треба да побрзате. Погледнете го ова интервју, па потоа по 10 часот можете да тргнете веќе во обиколка. Да, се шегувам само, но прашања безброј кога ќе се спомне темата попусти. Дали верува македонецот воопшто во тоа, дали се тие вистински? Нели колку мажот е тука, оној кој што ќе каже, ма што, каде ќе одиш во пазарување, кога, нели, жената е она која што најчесто ги сака овие попусти или ги чека овие попусти. Овој црн петок ќе биде црн само за попустите, односно за цените, нели, намалување на цените. Велат производителите и оние кои што, нели, ги пласираат овие производи, дека го чекаат овој ден за да им понудат на луѓето и на граѓаните цени на попуст. Во светот имаме инсерти, ќе ги видите, значи тоа е вистинско лудило и вистинска тепачка. Нема тепачка кога е групер во прашање, затоа што се е онлайн, ќе видиме како се отработите и таму, да. Добро утро. Или веќе добар ден. Добро утро, сте уште, така? Добро утро. За Љупка Наумовска, во улога на, нели, професионалец во однос на маркетингот, но и универзитетски професор на факултетот за туризам и менеджмент во Скопје. Добро ни дојдовте во студиото на телевизија Нова. И добро утро за Нина Ангеловска, собственичка или како велат, кралица на попустите, така? Така. Добро утро. Собственичка на Групер. Добро утро, добро ни дојдовте. И сега за почеток прашање до овата. Верува ли македонецот во попусти? Јас би го преформулирала прашањето на самиот почеток, би рекла дали верува купувачот во попусти. Добро. А одговорот би го дала во правец на една поидовна точка на психологија на купувач. Купувачите, како сите луѓе, веруваат во приказни. И начинот на кој што е прераскажана приказната за производот, брендот, услугата, процесот, проектот, компанијата и така натаму, е тоа што крајниот купувач ќе го натера да се врзе, да одлучи да ги потроши своите средства за тоа или не. Попустите се една фантастична приказна, развиена уште во времето кога се развиена трговијата. И би рекла дека функционираат повеќе во историски посиромашни земји, кои што имаат историја на сиромаштија, или пак земји каде што имало непредвидлив економски развој, или пак земји кои што имаат исклучително искуство во трговијата. Да речеме дека една Холандија, која што е една од најсилните земји во светот, е исклучително склона кон разноразни форми на попусти, акции и сите тие елементи на интегрираните маркетинг комуникации кои што се насочени кон ценовно дисконтирање на продуктот. Тука и Турција се разбира, тука сме и ние, и од сплет на повеќе причини, да, македонецот верува во попусти, склоне кон попусти, и често знаеме да кажеме дека македонецот не купува продукт, туку купува попуст. Но оно што го води во приказната не е само чувството, не е само идејата, односно пазарењето, туку е чувството дека успешно испреговарал. Или пак е победник во процесот на трговската транзакција, што значи дека освен што се работи за рационален, односно финансиски момент, се работи и за ирационален, односно емотивен момент на транзакцијата, кој што е базиран на она така наречена психологија на купувач. Да, знаете како в статус прочитав за овој црн петок, требало да стават во сите мол семафор. Ќе биде ли толку потребен? И на сите му, и на Рамстор, да, и на сите други големи трговци кои што го практикуваат ова. Не знам дали треба се и се снајдеме. Да. Може би, Нина, прво може да ми кажете како жена вака. Колку чекате попусти? Сакате ли попусти? Па јас малце се од другата страна денес. Не можам да размислам на тоа дали јас ги сакам и ги чекам, туку гледаме како да ги овозможиме најдобрите. Инаку во однос на, се согласувам со Љупка во однос на тоа дали веруваат во попусти, со тоа што тука би додала дека многу играат улога и самите компании и понудата на пазарот врз основа на довербата што ќе се изгради или ќе се изгуби. Да. Ние лани, односно, да, ова не е четврт Black Friday, например, поред. Предходниот кога го правевме и предходниот, да кажем, сите години, да, имаме многу позитивен фидбек од корисниците, покажете на македонските компании како се прави Black Friday, што значи попуст. Значи попуст не е накачување па на смнување на цената, и затоа мислам дека има и засилени. Тоа е излигното прашање кое што, да. Мислам дека има и засилени инспекции кои се работи, затоа кај нас како ги представуваме и колку транспарентно се трудиме, значи ние имаме над 2000 соработници.
А кај соработниците кои што имаат редовен ценовник е лесно да се утврди висината на попустот. Така, да. И нормално дека секогаш целта не е да го прикажаме реалниот попустот, реалната цена, макар и тој попуст да е 30%, затоа што не е идејата да изгубат довербата корисниците, односно не е треба да ги лажат, не е фер, да. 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 Е сега кога се работи за Black Friday, попустите кај нас се до 95% и да се реални, затоа што пред се има и 95% и 96% попуст, например, на онлайн курсови на услужни дејности. Ке ги видите, не ги знам, јас веќе сите знам дека вчера чекавме возбудливо да почнеме. Да. Стварно пазарот и компаниите играат улога во тоа дали има доверба или нема доверба во попусти, а наше е да го смениме тоа и мислам дека ние многу значено влијавме на кривање на довербата во попустите, барам во онлайн сферата. Да. Така. Од Групер велите дека ова е највозбудливиот ден во годината за вас и дека го сметате како патронат. Да. Под мотото хаос, попуст, лудило, кој купи, купи. Да. Тие оваа година велите најавуваат повеќе од 1000 сделки со ултра високи попусти, до 96% по ултра ниски цени, сте рекла, и со ограничено време трајање и количини, покрај најавата за повеќе од 1000 Black Friday сделки, што е двојно повеќе од минатата година, Групер како и секогаш подготви дополнителни велите за надувања со екстра вредност за своите корисници. Јас ве прашам, дали секогаш мора да има вакво нешто како дополнување на тоа, нели на попустот кој што генерално го даваат, нели фирмите? Да, тоа некогаш се зафркаваме ние дека мора да добро даме 95% уште ли мора нешто да уште ли? Секогаш нема доста. И секогаш треба да е подобро од претходната година, треба да е повеќе, секогаш се повисоки таргети, секогаш нешто ново е. Оваа година новините, а инаку кој купи, купи слоганот, не од колешка канцеларија од лани, која имавме навала од многу повици и отишла некоја сделка се распродала, пошто се сварно со ограничени количини. И се смеевме сите, зашто сите се собираме и чекаме. Добре. И звониме на звона на продадени купони, веќе 1000 имаме од синоќа почнавме. И незиното беше некој корисник кој што се јавува, сака да ја купи сделката и онај па господине кој купи, купи. Нема, и тука излезе слогано за оваа година. А добар слоган. Обично така излегува, да. А инаку во однос на дополнителните вредности, оваа година почнавме со Black Friday warm-up една недела пред да почне Black Friday. Имавме три големи сделки, едната веќе има над 4000 продадени купони, најголемиот попуст на спортска опрема во Спортем конкретно. Имаме и други две интересни, едната е храна бургер, а инаку значи дополнителната вредност оваа година што многу атрактивна до сега е машината за подароци. Имаме Black Friday машина за подароци и секој кој што ќе се логира во машината, односно дојде на сајтот, може да врти со секој купен купон со Mastercard картичка, пошто со Mastercard кампањава се добива екстра вртења. Добро. Може да поканите пријатели уште да добијате и подароците се најразлични од патувања до промотивни подароци како маички, ранци и слично. И се. И да, така што така една целина си ја заокруживме и цела една приказна и денеска правиме Afterworks дружба со тимот на Групер на 50% попуст, така што поканувам да дојдат. Супер, да. Отворена е нашата програма, имаме и некого на линија да видиме како тој размислува, што размислува новата тема попусти. Добро утро, кому? Добро утро. Добро утро, повелата. На програма, така? Да, во програма сте, повелата, господин. Океј. Okay. Да. Поздрав мој пријател Николци Петре, се стичел прво. Да, поздрав. Ја сами го затишио најдобре по историјава. И стич тоа е новата влада. Зашто е ова емисија? Добро. Кога сме кај новата влада, не ни интересира денеска тоа, не интересираат некои други нешта. Ајде, обидете се да... Okay. Да, да. Останете на програмата на Телевизија Нова, па ќе се информирате за што и како зборуваме. Да. Љупка, кога сме кај некој кој што е професионален во маркетингот, што им велите на своите клиенти, како да ги наречам, на што треба да внимаваат? Знаеме ние, жените, да си комуницираме на тема нели кога мажите треба, само условно се шегувам само јас, нели картичката да ви ја дадат или да ви речат оди сега и купи што сакаш, така? Ќе ви речат добро, каде сега, нели треба да им ги дадат и децата да ги почуваат, нели нешто да ви помогнат во тој дел, вие да бидете фриза да можете да си пазарувате. Што им велите, на што треба да се внимава, дека она што го зборуваше и Нина, дека не треба да се претерува во тоа дека таа е вистинска цена и на неа треба да се има попуст и што друго треба како дополнително нешто да се даде за да или да се привлече купувач. Знаете како често слушам осуда да ги критикуваат особено македонските носители на брендовите и на
осмислувајќи на ценовните попусти, дека не биле реални не попустите. Не се реални, не се вистински, дека пред попустите так. Генерално, нели се дига цените, па потоа се намалуваат. Јас се ставам во нивна одбрана, бидејќи генерално Black Friday и концептот на мегаломански попусти е измислен на огромните пазари во Америка. Од таму потекнува оваа форма на комуникација со крајниот конзумент, каде што еден бренд или една продавница или еден трговски центар може да си дозволи 70-80-90% попуст во име на очекуваната продадена количина. Така. Кога зборуваме за микропазари, не смееме да сме волку строги, бидејќи колку на вистина може да си дозволи некој кој што да има продаде така, повеќе да. Од вообичаеното, за да искомуницира таков или ваков попуст. Од тука, се додека тоа не е ценовно, односно законски, до крај изрегулирано, бидејќи сепак постои простор за манипулација, бидејќи ценовната политика пред се е маркетинг политика, а потоа е финансова политика, ќе им дозволиме да го прават тој тип на, да кажеме, позитивна манипулација, бидејќи и тие нормално треба да имаат корист од оваа приказна. Да. Како што спомна Нина, кај услугите е друга поставеността така, и структурата на цената и дизајнирањето на тие попусти, да речеме дека оди малце полесно. Но кај продуктите што се предмет на производство, каде што е внесен фиксен ресурс, нели? Не смееме да сме волку строги, имајќи на ум дека сме исклучително мал пазар. Така е, да. Во однос на машко-женските односи нема да се согласам тука, нели тука така гледате пред, во еден многу горд феминист, нема да посегнуваме по нивните картички, бидејќи си имаме наши, така. Хвала на Господ за тоа. Така што, мој или туѓи картички се едно, јас не сум склона кон попусти. Морам, не сум од таа категорија на купувачи, тоа нема врска со економскиот статус. Да. Ако поидеме да анализа кој купува во дисконти, кој купува во супермаркети од друг профил, ќе забележите дека психографски и демографски таа структура на купувачи нема врска со нивниот општествен или па економски статус, туку има врска како што спомнав со психологија на купувач. Психологија на купувач, да. Да. Морам само да ви прикинам, веќе двајца знаете колку било интересно ова да зборува за попусти и ги интересира веројатно луѓето. Ајде, се надевам нема да зборуваме за влада, ќе зборуваме за попусти. Добро утро кому? Ало, добро утро. Добро утро, повелат. На сите добро утро. На сите така. Да. Верувате ли во попусти, господина? Верувам, ама знаеш што? Се боиш ќе се уверам ако вашата гостинка ми каже некој попуст сега на мене лично да се допуштам. Ото касна малце, да верувам. Да, касните малце во програма. Да. Добро. Не може да учествувам во некој попуст преку неа. Важи, договорено, еве ќе се договориме за што и како. Да има. Отворете само на групер МК и тука има безброј попусти. Бива така? Договорено. Да. Ви благодарам за јавувањето. Останете на телевизија Нова. Кој ни се јавува? Дали си уште не чека и следниот гледач, колку што слушнав телефоните во Рижија звонат? Добро утро. Добро утро, повелета. Поздрав до вас и вашите гостинки. Поздрав и до вас. Убаво утро, убав ден. И на вас. Само сакам да споделите искуство некое своје. Да, и да кажам кој ме негде позитивен, нега негативен. Така. Јас се јавувам од Курманавон. Добро. Има доста попусти у некои продавници, зборувам за Искрена, али некои луѓе не гледат, има пројден рок, важи 5 дена, 4 дена, 3, разбираш? Така, да, и тогаш се на попуст производите, така? Да. Али сака, беше ми поента, тие што се замакува, зашто не собираат, зборам за бисмен, газите на тие. Топовни куќи на тие ова да ги дадат на пример на некои што само им треба за етно село или ова не да ги чува да децата да ги трау тај стил него тај еден да ги дадат кој некоја голема градена количина на храна. Да, добро, еве. Или тие бездомци. Така, а дали вие користите попусти, само тоа ве прашувам? Да, користите. Денеска ќе одите, знаете дека денеска е црн петок, има попусти секаде. Не знам дали ќе биде така и во Куманово. Да, само во техномаркет има. Само во техномаркет. Лела, срам да им ја на Кумановци. Добро, и што ќе си купите? И што ќе си купите од техномаркет? Сакам да си земам машина за судови. Машина за садови? Па доволно време сте измиле садови во животот, вредно е да купите машина за садови. Ви благодарам за јавувањето на шега само. Искористите го денеска попустот, да тоа е ваш и веројатно ќе ве направи срекна. Тоа е идејата на се, така да бидеме срекни по сладови. Морам да додам на попуст лавер. Јас сум голем попуст лавер. На вистина. Па не, дали е професионална деформација, а едноставно
не можам да купам нешто ако не е на попуст. Ако не е на попуст, се ценкам и купувам на попуст. Тоа е професионална деформација, дали е од бизнисот произлезено, па мислам и се служам дека нема врска со економскиот статус или било што, туку се работи прво и основно секој сака да добие нешто плюс, односно знае дека платил помалку, што кажа Љупка, добил добра сделка. Да. Значи, добро испреговарал, така, да, нели као во... По-паметно купил и добил нешто повеќе. И што е многу интересно, бидејќи се работуваме со голем број на компанији, морам да ги похвалам сите кои што се вклучува во Black Friday, дека стварно имаме расположеност од страна на компаниите за усвојување на нови трендови. Пред 4 години кога почнавме, не, никој не организираше Black Friday, например. Што е интересно е, например, соработуваме со хотели со 3 звезди, 4, 5 звезди, нели, различни таргети имаат сите. И хотелите што се по премиум и лакшери, викаат дека кај нас гостите што доаѓаат се најголемите ценкачи и тие што се со поголеми економски примања сакаат уште поише и уште поише попуст барат, така што едноставно мислам дека секој сака дека имаме психологија да добиеме нешто на попуст, така е, да. Кога сме кај приказната на група, само да ве прашам што мислите, тука има некои информации околу тоа колку сме ние, па вели насловот на она истражување до кое што јас дојдов е дека само 3% од македонците биле генерално запознати со тоа што значи или нели велат да за онлайн купување. Дали се вашите бројки поинакви? Што мислите како да? Не знам од каде е податоков, ама од лани анализа за 2016 година направивме. Обично ние сме единствените кои што известуваат на пазарот за трговија. Во 2016 година од интернет пенетрацијата изнесувала 73%, односно 73% имале пристап од граѓаните до интернет. Добро. 19% од овие кои што имале пристап до интернет направиле онлайн нарачки купување. За купување. Добро. Е сега што се однесува до обртот, односно вредноста на е-трговијата, а кога зборуваме за направени онлайн транзакции, не за дека кликнал нараче па му стигнал па платил на врата. 85 милиони евра беше лани вкупната вредност на транзакции направени онлайн. Но од овие транзакции околу 73% беа направени надвор, кон странски вебсајтови купување од домашни граѓани. Додека домашната вредност на транзакции насуваше околу 25 милиони евра. Што значи дека не е пазарот за поценување, но имаме уште многу да работиме за да се... Не, не зборуваме за пазарот, зборуваме за... За мајнцетот, да. Значи, ние, например, имаме... Мукте на умот, па тоа, дали и колку ние сме... Да. Влезани во филмот дека онлайн купувањето е нормално, дека нема никој да ти залаже, дека тука нема превара и така. Да, па... Но за тоа зборувам. Ние кога почнавме, беше многу поразлична ситуацијата пред 7 години. Сега имаме 160 000 корисници, можам да кажам дека може би дури нескромно да кажам 80% од корисниците може би првата транзакција онлайн не направиле на групер. Значи, навлијавме на едуцирање на населението за тоа како се купува, дали е тоа безбедно, што значи купувањето, значи, како се прави тоа со картичка, како се отвара профил и слично. Бидејќи сепак, прво и основно живееме во земја во развој во која што има преференција за плаќање во готово, се уште тоа влијае. Така да, со пари од дома излагаш, не? Да, но мислам дека работите се мануваат. Тука прво и основно влијавме баш заради попустите, затоа што кога ви кажа некој купи си онлайн, ќе заштедиш 20 минути ред чекање или нема да платиш паркинг, во земја кај што имавме економска криза, не е тоа главниот инсентив кој што може да ги промени навиките. Да. Тоа што може да ги натера е директно за што да, односно ако го купиш онлайн ќе го добиеш на 50% попуст. Тоа е тоа што ние всушност го направивме. Ако го еднаш луѓето се научија и се опуштија да купуваат онлайн, после веќе ги гледаат и другите предобивки, односно convenience, како што е ќе кликнам и ќе купам, не чекам, ќе ми се достави. И така натаму се работи за огромна индустрија во која што се вклучени огромен број на други аспекти кои што треба сите заедно да работат за да го дадат својот придонес да може да напредуваме на ова поле како држава, како населението, понудувачите, логистика, инфраструктура и така натаму. Да. Имам уште некога на линија, многу сум среќна вака кога сте отворени да ни кажате што имате на тема попусти. Добро утро. Добро утро. Повелете. Поздрав до вас. Поздрав и до вас. Со задоволство ја следам. Да. Одавна. Имате ли некоје конкретно прашање? Да, повелете. Околу попустите. Тие попусти. Јас сум 50-50. 50-50 ста. Добро. Што значи ова? Тоа значи пред најавата за попуст. Добро.
ќе ги зголемат малку цените. Ете, тоа е тоа што го мислат, голем дел веројатно од граѓаните, така? И после е нереално попустота. Ќе дојдат на иста за цена таа што била. Аха. Трговецот никош не биде во загуба. Да. Знаете што е добро да воведат? Јас имам една идеја. И ве сега ќе кажам и на Љупка, како маркетинг некој професионален, да им кажа на своите нели клиенти дека може би е најдобро да воведат ценкање момент кога ќе дојдете тамо на каси да си ценкате, веројатно е тоа чувството кое што ќе ве води потоа. Така, добро ценкање. Да, повелете. Ако може. Да, кажете. Поздрав до гостинките. Да. Само ќе ги заболам. Добро. По-споро да збора, зашто... Не праси на возот... Ви благодарам за умањето во четврта, ме мол. Прифатено... Не со 120, со 100 километри на час. Тоа е тој сензибилитет, да. Така е, да. Да кажам повеќе во... Нели? Да има време да се јави никој. Да. Кога сме кај тоа, колку ги научивме граѓаните да веруваат во такви онлайн купувања, веќе знаеме, Групер одлично функционира, па нели имаме веќе добро искуство, но ја тргнам и од себе, не знам дали секогаш можам доверба да имам во само една слика на нешто невидено или нели да го пипнеш материјалот ако зборуваме за облека или да пробаш евентално како ти стои. Зборувам за тој дел, така. Не зборувам за услуги сега. Така, услуги што ги знае. Ке се на бројките на Нина, значи 72 за прека 2% од македонското население е активен корисник на интернет, што не прави од вкупно 9 земји во регионот на третото високо место, би рекла, само Словенија и Хрватска се пред нас и тоа многу минорно. Што значи дека, како ја повторам Нина, страшно високо котираме во интернет културата, но не толку многу во онлайн купувањето заради или не толку многу како што ја разбрав Нина во интернет купувањето од домашни производители, така и услуги, туку повеќе тргуваме надвор. Групер направи револуција во тој дел, нели? Донесе една нова свесност кај населението кое што уште има простор да се доградува, но не можеме да имаме превисоки очекувања, повторно ќе спомнам што сме мал пазар. Да. И заради фактот што веќе е научно докажан, а тоа е дека никогаш нема да ја убиеме, односно оттргнеме потребата да шопингуваме во живо. Да се влечеме низ продавници и да си уживаме во купувањето на работи што не ни требаат. Да речеме на работи што не ни требаат. Тоа таа психологија. Таа да речеме тој елемент на физички да одберам што парче облека или која марула да ја земам, никогаш нема да изумре. Добро, сега технологијата напред може да VR, со виртуал реалити, може да ќе шетаме дома у продавници. Да речеме дека сега јапонците воведува метода да го одбере физички продуктот, да го купи со мобилен, но потоа доставата да му биде донесена преку... А да не го носи. Да не го носи. Значи, мислам дека во една деценија што не следи, може би ќе доминира миксот на виралното и офлайн и онлайн купувањето. Добре. Така што треба да сме отворени за промените, но и треба да бидеме, да кажеме, верни кон она што се носи во човековата природа, тоа е она убавина на купувањето, тоа што не може во целост да изумре. Како што не изумре радиото кога се роди телевизијата, како што не изумре фотографирањето од како се роди видеото и така натаму. Секогаш ќе има еден убав спој на двете стари и нови. Кога сме кај Групер приказвата, како има некој што ви велат како да дојдам да видам, кај да дојдам да го видам ово што го нудите? Па, многу од компаниите со кои се работуваме имаат и физички локации, па може да го видат, па после да го купат. Секако има купувачи кои што не мора да ја нема таа потреба. Така, да. Да, од друга страна, кај компаниите кои што доставуваат, на пример, имаме многу производи со бесплатна достава, кај нив има опција и да одат да го видат, меѓутоа се работи за магазин кој што е подалеку и одат мал дел на купувачи, дали е тоа зашто одма го сакаат производот инстантно им се брза, дали е тоа затоа што сакаат да се уберат па на лице место се разгледат, како што кажа Лјупка, таа потреба. А инаку сакав да додадам нешто на гостинот што се надевам полека што дуваме. Сакав да додадам дека Black Friday се работи на пример за економија од обем и продавачите треба да се свесни особено на производи дека овој ден е за да ги чистат залихите и не е за да
удат со заработки. Тоа кај нас малце грешно се разбира и Black Friday не треба да заработиме, односно тие треба да заработат не знам колку за овој ден. Да, и Black Friday не е 10% попуст и Black Friday не е 20% попуст. Тоа не е Black Friday и ако можат брендови со и производители по светов да даваат многу поголеми попусти од тие. Мислам дека кај нас треба да се свесни дека и од друга страна најскапа роба е таа што ќе им остане. Значи треба да овој ден има една интересна приказна, има многу митови за Black Friday, ама генерално таа што мислам дека е најреална е дека во 1906 на сметководствените ова е ден после Thanksgiving, нели? Холидейс, кога луѓето највеќе трошат пари. И на сметководствените акаунти црвена точка значела загуба, црна точка значела добивка. И ова е моментот кога буквално продавачите и компаниите ја вадат цела година, што се вика, со огромните продажби. И кога таа ред дот или црвена точка станувала блек, така што нема негативна конотација, туку е ако има црна точка, значи дека компанијата е профитабилна и дека извештавате дека оди профит. Да. Таму е многу често на социјалните мрежи ќе речат луѓето леле, сега какви тоа типачки ќе бидат, нели ако ги гледаме на YouTube оние инсерти, стварно е лудница е тоа, стварно да те типаат и да газат преку тебе за да дојдат до парчето облека кое што веројатно си го таксале за себе. Не знам како, не знам како е психологија тоа. Веќе култура е станала така. Да. Ама не знам дали е култура или не култура, па ти изгази некој за да дојде пред тебе до парче. Борба е таа, борба. Борба е така, како сериозна борба. Знаете, сакам да додадам една работа, да се надоврзам на претходните прашања. Не постои само форма на попуст кој е ценовен. Она што недостасува во креативноста, можеби на македонскиот пазар во функција на правање на попусти е вредносни попусти. Американците имаат обично форма buy one get one free или buy one get two free. Или купи го ова добиваш можност за подарок, можност за награда или пак сигурна сигурен подарок и сигурна награда. Така што ова е поле што нуди огромна креативност како ние да стекнеме лојалност и понатаму. Да. Од купувачот и како да се чувствува тој или таа награден во приказната кој што не секогаш е врзан со цена. И во правец на чистење на залихите, односно отсрнување на оние скапи производи што не стојат во магазин, ги охрабрувам трговците и производителите и носителите на брендови да размислуваат во овој правец, да го затворат процесот на купување не само со попуст класичен или со дисконтирање на цената, туку и со давање на вредност плюс во рамки на истата цена. Така. Нина, пазарувате преку групер и за себе? Да. Онлайн или одите во шопинг? Чекам кога ќе завршиме се месија, одиме во канцеларија и сите се собираме и си купуваме сите и еднаш. Сериозно? Ајде кажете како изгледа овој Black Friday во групер? Не знам, сега ќе одам да видам даже што се случува. Иначе како изгледаше, да, вака. Една недела го поздравувам многу тимот што се го обожавам, многу си го сакам. Дечки, ве сакам за камерата. Го спремам ова буквално еден месец. Последнава недела беше стварно исцрпувачка за сите. Пред 7-8 не знам дали некој излезе од канцеларија и се отиде, зашто се работи за сериозно спремање во сите аспекти. Тимот број 16 луѓе и во различни сектори, ама сите соработуваат идеално кога се работи за овој ден. Сепак, кога сте со некој канцеларија 12 сати, има моменти на ups and downs, се сакаме, се мразиме, некој нервозен, некој после расположена атмосферата. Како беше господине, кој купи, купи. Кој купи, купи, да, динамична е многу. И имаме едно дзвоно, што ви кажеш, дзвониме. И, пошто бидеќи официално заработно време ни од 9, вчера заглавивме малца поише со пуштањето со се. Не знам дали го споменам, веќе имаше сабајле која пред да почнеме се јава 1000 делки, 1000 продајни купони веќе имаше од полнок до сабајле. Така што сега чекам да видам како ќе се одвива атмосферата, инаку идејата е нормално да се почастиме и да уживаме за направената работа и да гледаме што се случува и секако да ги справиме. Сега е моментот на корисничка поддршка на сите кои што ќе им треба, кои што ќе имаат прашања, кои што ќе им треба помош. Тука сме да ги упатиме, така што да. Еве после Black Friday секако ќе излеземе со податоци, инаку интересно е што секоја година некако испаѓа да си ги рушиме своите рекорди. Ние сме си, кога ќе напрашаат што е мотивација, мотивација не е група од предходната година. Да. Како беше 150.000, така беше 150.000 кликнувања, така? Лани имавме, да, околу над 100.000 беа, значи, вкупните така посети, 150.000 со самоволни апликации. Апликацијата е многу конвениент за купување, така што... А 15.000 продадени купони? 15.000 само во петокот. Така. Оваа година акцијата е 4 дена со Cyber Monday, значи Black Friday, Cyber Monday е понеделник. Да. Така што ќе видиме како ќе
како ќе биде оваа година. Да. До сега сме задоволни, добро тргнавме. Така е. Зборувам за тоа, сте се типале, условно само се типале никогаш вака за, со никоја господја, господица, за никој парче облека кога се работи за шоу? Не. Не? Не. Не би. Неизино е. Не би, да, би остала. Не би, ама и нема кај нас таков... Мислам дека нема го нема тој момент на што го гледаме ова на видеото, што предпоставам ќе ги пуштат те пачки за телевизор и слично. И искрено не би се тепала за парче, би се нашла нешто друго, можда или би го отстапила, не знам. Да. Ако сме кај тоа што ќе си купите денес, имате нешто такса на вака во глава што ќе си купам јас од имам, пошто имам 1000 сделки, една работа што си одбрав е дека ќе си купам риба ночари од Диоптри, веќе си купив купон. Друго, имаме многу сделки за храна, масажи, такви работи, тоа знам дека исто си купив. Знам дека си купив. Добро. Не ги знам, веќе вчера нешто знам дека во еуфоријата ние си купивме, ама денеска сериозно ќе купуваме. Сега ќе одиме ќе седнеме и ќе купуваме и после ќе си кажеме кој што си купил. Да. Како никој кој што не сакам да. После ова се закачува ми. Цел ден тоаѓа. Да. Значи можеме да им кажеме на луѓето дека не е така како што мислат тие, така е, нели? Дека попустота навистина убава работа и убаво време да после тоа бидете рекни после купувањето дече е каков добар преговор. И пред тоа и за време на купувањето и после тоа поентата е да уживаме и да си угодиме себе си како што рече Нина да се почастиме. Така е, да. Ви благодарам. Благодарам и на вас. Дами кој што нели ова утро дојдовте, да, и покрај тоа што имате многу обврски Нина и Љупка со своите обврски сега околу универзитетот, претпоставувам така. Кажавме многу нешта, слушнавме граѓаните, Кумановци, еве потсетување, денес е денот на попусти, така е, да. А ќе ни кажете после од групер, ќе ни дадете информација да ја кажеме до гледачите колку тоа купони се продадени. Секако. Да, договорено. Секако. Да. Ви благодарам, драги мои, што бевте и овој пат во нели ова централната тема за овој петок, нели попусти, колку се тие вистински, колку македонците купуваат на попусти, колку онлайн купуваат и така натаму. Сега одиме со влог реклами, а потоа веднаш потоа во 9 часот и информациите за и околу временските услови заедно со Валентина Грурковска, потоа Александра Велинова е тука да ви ги кажа најновите вести од земјава и Исо Мукич ќе ни го донесе светот на дланка како и секој утро и ова. Останете на телевизија Нова. Сега продолжуваме натаму со отворената утринска програма на телевизија Нова, наречена информација точна и навремена или ИТН. Имаме хит на неделата, цела недела тоа е Меморија и нивната одлична Оган под звездите. Што сјае во ноќите, во овој час чувствувам, еден бел конј умира, на градите на некоја планина. Мојот дом од името далеку е, пуштете ме, да ја видам светлината. Сонцата денес силно нека света. И птиците да се вратат на југ. Не барајте вино, испијано е. Единствено што можам е да излезам.
Ноќва виното, но крвта ми е. А вие маце да попиете? Црвено вино, црвени знамења. Црвено вино, црвени знамења. Пред очите, а сигурно не сум веќе оган под звездите. Не сум звезда што сјае во ноките. Сонцата денес силно нека светат, и птиците да се вратат на југ. Не барајте вино, исмиено е. Единствено што можам е да излезам со вас на парадите. Не барајте вино, исмиено е. Единствено што можам е да излезам со вас на парадите. Продолжуваме натаму со отворената утринска програма на телевизија Нова, наричана информација точна и навремена или ИТН. И отвараме и нашата трета тема пред сите, веројатно затоа што денеска е 24 ноември, а всушност кампањата започнува од утре, од 25 ноември. Именно 25 ноември е меѓународниот ден за еманципација на насилството против жените и има кампања 16 дена активизам против насилство врз жени и девојчиња, и секогаш завршува на 10 декември затоа што тоа е меѓународниот ден на човековите права. Затоа ние ќе се обидеме денеска да зборуваме за тоа, нели повеќе за трговијата со луѓе, можеби, кој што влегува во доменот на заштита на човековите права. Добро утро или веќе добар ден за Маја Варушлија од Отворена порта. Невладината организација која што, нели, именно затоа и постои, така, да не научи так сите, да не ја потикне свеста за тоа каде се, како стојат работите, но, како велите вие, најчесто или најголем процент од луѓето кои што се во таа трговија со луѓе, се жртви на семено насилство. Токму така. Добро утро и ви благодарам за поканата да учествувам во вашата емисија. Точно, трговијата со луѓе е дел од родово базираното насилство и токму затоа Отворена порта како здружение на граѓани веќе 17 години активно работи на превенирање од трговијата со луѓе и секако на помош и поддршка и заштита на жртвите од трговија со луѓе. Кога веќе зборуваме за кампањите, да, можам да кажам дека Отворена порта имаше една кампања која што заврши токму така, пред 20-тина дена. И мислам бивте дека, наши така, гости, така, да, но ја можем уште еднаш подсетување. И ја најавивме кампањата, можам да ги споделам впечатоците така од кампањата. Имено, кампањата се одвиваше на ниво на цела република, каде што таргет, односно целна група ни беа младите од Македонија, односно ги запознававме со проблемот на трговија со луѓе, како да се заштитат, што е тоа што треба да го направат пред да заминат во странство, пред така да прифатат одредена понуда за работа и така натаму. Патувавме низ повеќе градови, 11 градови посетивме, каде што направивме превентивни лекции, зборувавме со младите и опфативме повеќе од 500 млади луѓе, кои што добија информација по однос на трговијата со луѓе. Понатаму, колку за тие запознати? Знаат ли што морам е да кажам дека работите полека почнуваат да се менуваат, додека во минатото се имаше едно општо мислење за тоа дека трговијата со луѓе се случува некаде надвор од Македонија. Не ни се случува нам тука. Не ни се случува на нас. Сега веќе полека се менува перцепцијата и младите луѓе особено имаат познавања, барем основни познавања за трговијата со луѓе и се интересираат за начините како можат сами себе да се заштитат.
што е факт кој што нас не радува, затоа што навистина гледаме позитивни резултати од самата кампања. Во рамки на кампањата исто така имаше и други видови на акции, герила акции кои што ги спроведовме на територија на Скопје, билборди, сити лајтови и така натаму. Да. Генерално можам да кажам дека кампањата даде добри резултати. Сте задоволни? Сме задоволни, тоа го мериме во суштина со зголемениот број на повици на SOS телефонската линија, каде што млади луѓе се јавуваат, но и се информираат по однос на одредени информации кои што на нив може би им изгледаат сумнителни, да не случајно станува збор за трговија со луѓе. Така е, да. Кога веќе споменавме таа SOS линија и во еној муабет пред овој, нели ми рековте дека тамо најчесто всушност се оние кои што нели се во таа дело таа трговија со луѓе се всушност жртвите на семено насилство. Како изгледа кога ќе ви се јави некој таков кој што таа жена која што нели веќе била имала врзнеа извршен чин на семено насилство? Како таа, дали колку треба време на от нели до да таа ги каже своите работи, да ги да сподели? Вака, SOS телефонската линија која што раководи отворена порта, всушност е повеќе насочена кон обезбедување на информација по однос на трговијата со луѓе. Понатаму обезбедување на превентивни информации, она што го зборував, превентивни совети, и секако во еден дел е насочена кон упатување на други јавувачи. Да. Меѓу јавувачите се секако и жртви на семено насилство. Оно што го правате нашите телефонски оператори е секако првенствено давање на еден вид на емоционална подршка, разбирање и на самата жртва која што се јавила, но понатаму ги упатува до специализираните SOS телефонски линии кои што постојат во Република Македонија. Нашата SOS телефонска линија која што е бесплатна за јавувачите е 0800 11 111, работи секој работен ден од 8 часот до 20 часот, на кое што може да се јави секој оној кој што има некакви дилеми, прашања, непознатици по однос на трговијата со луѓе и начините, можните начини на заштита. Понатаму, на SOS телефонската линија исто така може да се јават и луѓе кои што се двоума дали да прифатат некаква работа, понуда за работа, да, која што им изгледа сумнителна. Може да се обидеме да ја провериме агенцијата, дали е таа регистрирана, што да направат пред да заминат во странство и така натаму. Супер, да. И сега кога сме кај тоа, заштита на човекови права, значи, сакате да ми кажете дека и во Македонија се случува трговија со луѓе? За жал се случува. За жал се случува. Отворена порта од 2005 година има отворено прифатилиште за сместување на жртви од трговија со луѓе, каде што е развиена комплексна програма за социјална асистенција, односно за помош и подршка на жртвите од трговија со луѓе. Во рамки на самата програма имаме развиено голем број на сервиси кои што им овозможуваат на жртвите првенствено да ги надминат травмите кои што ги преживеале, но понатаму да им помогнеме да се вклучат во нормалните текови на живење. Покрај сместувањето, во рамки на програмата се нуди секако обезбедување на хуманитарна помош, храна, облека, хигиенски средства и така натаму, психосоцијално советување, значи искусни професионалци, социјални работници, психолози работат со жртвите на нивна стабилизација и понатаму на нивно охрабрување, оснажнување. Понатаму нудиме правна помош, која што и такако им е потребна на жртвите. Се решаваат ли на правна помош? Се решаваат. Мислам, за да одат докрај во голем дел од нив, доколку се покрене судски случај, нормално. Трговијата со луѓе и такако е сериозен криминал, кој што заслужува судска развршница. Секако им е потребен адвокат, кој што ќе ги застапува нивните права. Понатаму им обезбедуваме помош по однос на здравствените прегледи, здравствената заштита. Најголем дел од нив имаат сериозни здравствени проблеми кои што треба итно да се третираат. Во делот на реинтеграцијата исто така им помагаме вклучување повторно во образованието. Запишување во основно, во средно училиште, во зависност од нивното ниво на образование. Исто така се обидуваме
да ги вклучиме во некои занечиски курсеви и обуки кои што понатаму би им дале некаков знаење за некаков занает, за да можат понатаму самостојно да заработуваат пари и да станат економски независни колку да е можно во во средината. И сето тоа вака многу убаво изгледа, нели? Но веројатно е многу тешко да се биде, мислам, тешко. И волшебно искуството ако има еден позитивен барам случај. Кога сме кај тоа прифатилишта, како стојат бројките, да речеме, и колков е процесот да таа жена која што била жртва на семено насилство дојде до период кога ќе бара работа или ќе учи некој занаат за да биде, нели, за да си го продолжи колку толку квалитетниот начин на својот живот. Так. Можам да кажам дека во однос на нашите бројки и статистики како Сдруженија на граѓани, од 2005 до сега имаме помогнато на некаде околу 170 млади жени, девојки, девојчиња кои што биле жртви на трговија со луѓе, за жал. Која е најмладото девојче? Најмладото девојче кое што го имаме сгрижено пазате и помогнато е 11 години, за жал. Кое што било жртва на трговија со луѓе заради сексуално насилство. Процесот на стабилизација, на рехабилитација, како да кажам, процесот на реинтеграција е навистина тежок, долг и макотрпен. Оно што можеме да забележиме е дека доколку девојчето, жената, има подршка од семејството, има подршка од средината во која што ќе живее понатаму, толку е поуспешен и процесот на интеграција. Имено во прифатилиштето жртвите можат да останат до 6 месеци. Тоа е навистина краток рок за да можат повторно да го преведат. Да се случат сите овие работи, така е. Понатаму, отворена порта, не завршува нашата работа. Да, но прифатилиштето завршува, така точно, е. Да. Меѓутоа, оно што го правиме пред таа да треба да се замине. Остваруваме контакти со семејството, со центрите за социјална работа. Поддршката од државните институции е навистина многу важна кога станува збор за обезбедување услуги кои што ќе помогнат за нивна реинтеграција. Оно што го правиме, подготовка на семејството всушност, да разбере што е трговијата со луѓе, да разбере дека нивната керка, нивната сестра, нивната мајка не била крива за тоа што и се случило, дека некој ја излажал. Во голем број, тие не знаеле што ги очекува, тие прифатиле некаква понуда за работа, која што мислеле дека чесно ќе си ја заработуваат својата плата. Но, за жал, не се случило тоа и тие станале жртви на некаков вид на експлоатација. Поддршката, како што кажав, е многу важна. Нашите контакти остануваат. Имаме и теренски работници кои што ги посетуваат, веќе преживеаните, можам да кажам, ги посетуваат во нивните места на живење, разговараат со нив, им помагаат во пристапот до услугите низ институциите. Некогаш тие се збунети, не знаат како да пристапат до одредена услуга во било која државна институција, а имаат услуги кои што се на располагање. Да. Сакам да ми кажете дека ви успева во 6 месеци до никада да се решат работите, така и овие со 70 жени кои што, нели, девојчиња меѓу нив добила некаква можност да го продолжат животот, така да ги надминат сите проблеми. Видете, ние никогаш не се врзуваме за тие 6 месеци. Секој случај си е индивидуален, секој случај е посебен за себе. Генерално можам да кажам дека поддршката во суштина не завршува после 6 месеци. Можам да кажам дека највеќе и до година дена преживеаните веќе комуницираме и добиваат различни услуги од наша страна. Затоа што навистина им е потребна поддршка додека застанат на нозе и почнат самостојно да се грижат за себе. Да. Значи има таму и пријателства, така? Секако, да. Секако. Пријателства, славење, свадби, мекици, дипломирање на факултет, морам да се пофалам. Така, навистина? Да, навистина. Сметам дека колку повеќе една девојка е вклучена во нашата програма, толку повеќе успех има во животот и тера понатаму. Кога сме кај она семејството, ме интересира и за тоа какви се искуствата, колку семејството е тука, нели свесно, са веројатно никој нема да го остави своето дете, родител кој да е, да се случи она што му се случило, но потоа секој од нас некаква бариера си става, па дали мене, кога, што, како, колку сум јас виновен во сето тоа. Трговијата со луѓе е многу деликатна тема. И е како феномен многу тешка прво да се разбере, а понатаму да се реагира, да се делува.
Многу е важно, оно што го работиме со семејствата, многу е важно да разберат дека, прво, дека треба девојчето да има сигурна средина, дека треба да има средина на подршка. Понатаму е важно да ги научиме семејствата како да реагираат во дадена ситуација. Секако, тие кои ќе се вратат во самите семејства, нормално дека имаат повторно флешбекови, нормално дека имаат трауми, дека не можат да функционираат како што функционирале предходно. Да. Оно што е важно, семејството да знае како да изреагира во даден момент, како да ја помогне на девојката. По однос на профилот на жртвите, голем дел од нив доаѓаат од дисфункционални семејства. Семејства кои што имаат некакви проблеми, семејно насилство, кои што имаат во самото семејство, кои што имаат зависности во семејството. Едноставно нема комуникација родител-дете. И сето тоа е една средина која што е, да речам, нестабилна и која што на детето му вика оди бегај, така обиди се да најдеш работа, а кога ќе се случи па трговијава со луѓе, повторно е. Уште повеќе се, нели се зголемува проблемот и се усложнуваат работите. Да. Тука се нашите социјални работници да зборуваат со родителите, да им помагаат, правиме посети во семејствата нормално доколку лицето сака да продолжи да контактира и да комуницира со нас. Се со цел да им помогнеме за една успешна интеграција. Супер. А во однос на ова, нели, кога сме кај ова човекови права, колку младите се информираат, ви се јавуваат да се информираат дали ваму работа, дали таму работа, дали може да ме зизнат овие или оние? Так, споменав так. Тама. Има некои бројки? Имаме бројки? Бројки немам во моментов. Добро, да. Не се подготвив со бројки, меѓутоа можам да кажам дека еве некаде 80% од јавувањата се всушност од млади луѓе, кои што стануваат свесни за тоа дека треба да се, дека информацијата која што имаат е најголемиот заштитен механизам кој што можат сами себе да си го обезбедат. Секако се јавуваат за најразлични теми. Она што знаеме да го одговориме на SOS линијата која што е поврзано со нашата работа, добиваат информации и обезбедуваме. Она што исто така обезбедуваме е упатување кон други SOS телефонски линии поврзани со најразлични теми кои што постојат во државата. Така. Кога сме кај отворена порта и сите оние активности, нели не завршува со кампањата она што се што е ваша работа, прифатилиштето го споменавме, но тука се и работата во камповите со мигрантите и бегалците. Ајде збор два за тоа, што правите? Да, отворена порта од 2015 година работи исто така со барателите на азил и со големиот наплив кој што нели пројден из Република Македонија во камповите во Табановце и во Евгелија. Токму во рамките на програмата која што ја работиме, имаме развиено цела компонента и цела програма за жртвите на родово базирано насилство помеѓу бегалците и мигрантите. Секако нашата работа е фокусирана кон ранливите групи, значи жени, девојчиња, самохрани родители, кои што поминувајќи низ Република Македонија се наоѓаат во една специфична нели ситуација. Сите знаеме како беше ситуацијата до пред година и нешто, каде што огромен број на бегалци и мигранти поминаа низ републиката. Нашите стручни тимови, пак ја повторам, социјални работници, педагози, психолози, првенствено работеа на идентификација на жртви од трговија со луѓе, жртви на родово базирано насилство и понатаму обезбедување на најразлична помош и поддршка. Тука вклучува секако индивидуалното советување, групните работилници, едукацијата, јазичните работилници кои што ги спроведуваме во рамките. Што е потребно за да се улесни некако така животот и да се дадат информациите. Така, и секако поврзување со државните институции кои што понатаму обезбедуваат специализирани сервиси и услуги за жртвите на родово базирано насилство. Така. Ја ви благодарам што ова утро не подсетивте дека не треба да заборавиме на човековите права, дека сите имаме, нели, свои права, и дека никој не е господ, како да кажам, во нашиот живот и дека можеме да реагираме. Соодветно ви благодарам, а се гледаме повторно од 2 до 9, така имате уште една кампања, така? Да ја најавам кампањата. Ајде. Од 2 до 9, која што не е кампања, него е недела за борба против трговијата со луѓе, каде што сите организации и институции кои што на некој начин го третираат проблемот на трговија со луѓе, организираат заедничка кампања, каде што ќе се спроведуваат најразлични активности, секако информирање на јавност
просвета и само информирање за постоењето на трговијата со луѓе, токму така и за заштита на лицата да не станат жртви на трговија. Ви благодарам. Ви благодарам и вам. Ви благодарам и вам, почитувани, што и ова утро се, како велам јас, се разбудивме заедно, а потоа и се расунивме во овие 180 минути. Најразлични теми опативме денеска, се со цел навремено и точно да ве информираме. Ви благодарам за вниманието, се гледаме секако од понеделник повторно. Останете на телевизија Нова.